Ќе се намалуваат листите на чекање за операција на катаракта. Во Тетово, Битола, Прилеп и Штип, каде се изведуваат овие интервенции, нивниот број ќе се зголеми за 200 на годишно ниво. Со оваа мерка на ресорното министерство се очекува Македонија да биде меѓу земјите во Европа со најкратко време на чекање за интервенција. Различни земји различни мерки презимаат за третирање на овој проблем. На пример, Германија има постигнато намалување на времето на чекање некаде на 2 месеци и тоа е едно од подобрите времиња на чекање или најкратко време на чекање во Европа, нешто што отприлика ќе го постигнеме и ние до крајот на годината. Од предвидените 500 интервенции до крајот на годината, кои што беа предвидени да се изведат, ние тој број го зголемуваме на 1200, што е реткост како мерка во Европа во овие времиња кои што најчесто една од интервенциите кај што прво се крати е катарактата. Во Тетовската клиничка болница, на пример, се изведуваат 600 интервенции, а со зголемувањето бројот се очекува да се искачи на 800. Во Тетовската клиничка болница велат дека ги имаат сите услови за изведување на интервенциите со најсовремени апарати. Во период од 7 до 8 месеци биле оперирани речиси 500 пациенти. Пациентите се задоволни од оваа мерка и велат дека на здравството му се потребни ваквите реформи. Мислам дека ќе донесе за подобро здравство. Тоа е добра работа. Па чим почнало, вероватно и ќе го направат. Тоа ни треба нас. За прв пат операции на катаракта ќе се изведуваат и во Струмица со специјалист од Скопје. Таму се предвидени 100 интервенции годишно.